Како одговор на несовесноста и високите цени од страна на трговците, министерот за економија Бесар Дурмиши денеска најави можно замрзнување на цените и маржите. Државниот пазарен инспекторијат е на терен, на вонредна инспекција и врз основа на податоците кои ќе ги добиеме од нив, ќе зависи каква одлука ќе биде донесена. Дали трговците ќе се коригираат и ќе остане акцијата Новогодишна кошница, или ќе бидеме приморани да донесеме одлука за замрзување на цени или на маржи. Тоа зависи најмногу од нив. Ние сакавме да покажеме добра волја и заеднички да придонесеме за граѓаните да ги поминат новогодишните празници со помали трошоци, но тоа се виде дека не е така. Граѓаните гледаат што се случува со цените. Оние се најголемите инспектори на оваа акција. Така што, доколку продолжат со вакво однесување трговците, како што и најавивме, ќе донесеме поригорозни мерки, како што е замрзување на маржите или на цените.